Mesih ay. Koren, koren, kraton. Ah, yapamıyorum. Vaka, moment, moment. Treba vižbanje za to, znaš kako? Prvi pat go slušam ovoj tonalitet, da se razbereme. Do svega narodno, pa i džez. Ама, не знам дека... Видеш, аме за сите биде. Класична дива. За сите биде. Мултиталентирано. Павле Камиловски го имаме во студиото на Утринска на Тилма. Здраво, Павле, добре ни дојде. Здраво, дечки, добро најдов. Наш познат уперски пејач. Овој пат ќе ја најавиме Мала Италија, односно Мала Италија патува. Да, продолжува самиот проект. И со време вчера, додека ги гледавме фотографиите и видеата, видовме еден момент, и не знаев дека пред македонска опера и балет тој убав дел бил искористен токму и твое представување, фантастично уживање. Да, да, да. Секоја чест. Да, благодарам. Беше феноменално искуство. Кој е поред му доаѓа, Павле? Овој пат ќе биде четврти пат поред. Четврти пат. Незино традиционално представување, така е, да. Добро, велат втората година е ризична, ако помине втората преминува во традиција. Така е. Што значи дека веќе е традиција? Веќе е традиција. Што всушност еве самиот концепт на мала Италија представа да им го доближиме на гледачите и преку твојот одговор, меѓутоа имаме и фантастични фотографии, видеа конкретни за овој нов најнов продолжеток. Па мала Италија е еден концепт кој што е смислен со многу љубов, многу труд, голема пожртвуваност. На самиот настан се интерпретираат шпански, италијански и француски балади. Едни од најпознати како ја сила што како вие двајца да преповедат. Да. И во едно интервју напоменав дека оваа мала Италија ќе биде посебна и со свој печат. Така да на крајот останува да биде тоа како еден вид на изненадување, да не откриваме, нели? Не би било изненадување иначе. Ќе се интерпретираат едни многу интересни песници, не би кажал кој, али сепак тоа ќе го оставам како сюрприз. Одлична агенда ќе има. Се случува на 19 септември и тоа во големата сала на македонската опера и балет. Почетокот е 20 часот. 20 часот, да. Така, одлично. Значи, да не заборавиме, да, 19 септември во македонската опера и балет и тоа во големата сала. Еве, Мала Италија патува, ги гледаме фотографиите од претходната година, 2017 година. Ке доделиме и два билети на еден од гледачите, односно на еден од оние кои што не пратат на нашиот Facebook профил. Таму ќе напишаме и ќе може да се ги подигнат на билетара, предпоставувам. Па, би било супер тука, ако може да ги подигнат или не? Може и така. Да, може, е, одлично. Да, ќе ги оставам, да, билетите и... Уште по-добро, да си ги подигнат во Тилма телевизија. Предпоставам дека во сите овие досега искуства со Мала Италија имаш поддршката и овој пат. Кој стои за целиот овој проект? Голема екипа предпоставник и апсолутно да, апсолутно да. Овој пат, а и претходниот пат, како извршен продуцент на цела оваа приказна стои Катерина Стефковска. Овој пат се ангажирани доста голем број на професионалци од типот на режисер, сценарист, сценограф, балетски уметници, ќе имаме гостин од Бугарија, маестро Христо Христов, кој што ќе го води оркестарот. Така да, оваа Мала Италија ќе биде, верувам дека ќе биде посебна. И со свој печат. Така. Да. Од каде ве конкретно ја добивте идејата дека треба да се негува и малку поинаква традиција во македонската опера и балет, со оглед на тоа дека нели сепак станува збор за италијанска сцена, претежно, еве шпанска, француска, рековте и така натаму. Зошто? Па, би додал дека едноставно... Одлично е, да, да, да. Јас сум влюбеник во... не само во италијанската музика, него генерално во италијанската култура. Храна, вино, архитектура, сите италијански места се, не знам, беспрекорно убави. Се сложувам. Има дух, има дух посебен. Има посебен дух, а и некако се пронаоѓам во сите тие песни и во целата таа интерпретација. Што не значи дека апсолутно не би додал и свој печат на македонската естрада. Тоа до прва следи. Павле, успеа барем со овие три претходни изданија да допреш до поголема публика, да те поздрават и надвор од Македонија, всушност, ќе ми биде следното прашање за кариерата твоја, може би, надвор фокусирана. Па, да бидам искрен, не очекував дека Мала Италија ќе пренесе во толкова голема
традиција. Веќе е буквално институција за себе, буквално еден убав проект. Така е. И ми е особено драго и огромна ми е огромна честа која што едноставно можам мете да се пофалам дека Мала Италија е станат еден бренд кој што луѓето уживаат да го слушаат. И ланскиот концерт беа доедени илјадници души да го слушаат концертот на Мала Италија. Стрикно ова искуство беше баш како... Може да одат и инсиртите слободно, Рижија. Тоа спомнав за локацијата, фасцинира, магично. Не знам, сам концептот, ова е пред македонска прибале. Да. Така, одмерено, суптилно, убаво се одбрана публика. Да. Каде, се извинам, каде може да се купат картите и по која цена се, бидејќи верувам дека тоа ќе ги интересира нашите гледачи? Абсолютно. Картите се продаваат преку мрежата на Макатикетс. Карти.com.mk. И се по цена од 300, 500 и 700 денари. Во зависност од местоположбата на седење, предпоставувам. Добро, тоа е апсолутно коректна цена за еден ваков проект. Заслужува, дефинитивно. На каков начин планирате со твојата веќе екипа која што стои за проектот некако да се надополни во иднина, да патува дали може би низ Македонија, па и наворот Македонија? На каков начин може би имате концепт или визија може би за следната година? Апсолутно. Не случайно е додадено Мала Италија патува. Таа наставка ја додадовме баш поради тоа, затоа што имаме некоја цел и замисла дека стварно Мала Италија сакаме да ја прошетаме низ не само Македонија, ако даде Господ и надворот неа. Да. Така да концептот ни е замислен за да едноставно да представиме Македонија негде надвор. Колко е тешко, Павле, да се направат тие врски, тие контакти, конекции со други оперски куки, со други, ајде, менаджери, како ли да ги наречам, за да едноставно, еве, вие конкретно, можете да отидете на некое друго место и да учествувате. Па, знаете, дали треба сами тоа да го направите или сепак некој пак од друга страна постои зад вас, зад ваш грб, кој што ги брка сите тие работи? Знаете како, секоја работа си бара 100% посветеност. Тоа секако. Во едно од моите интервјуа додадов дека низ годините јас се занимавам со угостителство и хотелиерство. До скоро, тоа е до пред неколку месеци и во даден момент одлучив да го терам патот кој што срцето ми го покажуваше. Е сега паралелно ги исполнував и двата света, пеењето и работата. Е сега овој дел си бара многу голем ангажман, многу голема посветеност, си бара тропање од врата на врата да така те е. Со слушаја да го пренесеш тоа ентузијазм. Така е, да. Не е едноставно. Не е едноставно. Меѓутоа, позади цела оваа приказна овој пат, особено ми е драго што Министерството за култура имаше слух за оваа манифестација и наидуваш на нивна поддршка. Така, и наидуваме на нивна поддршка, но не само Министерството за култура, него сите мои пријатели кои едноставно ме поддржуваат во цела оваа приказна. А пак ја споменам и Катерина Стефковска, она ми е неизмерна поддршка и менаџер на цела битен член во ова семејство. Апсолутно, да. Апсолутно. Има некоја химна ваша по која што ве препознаваат и нешто што апсолутно ви е масхев на листата во сиве во која што не може да помине. Да речеме Карусо, едно од моите омилени. Па така е, да. Се сеќавам, тоа беше мојата прва песна што научив да пеам, Карусо. Да. Ете. Да. И без Карузо концерт не бива. Така да и овој пат ќе исполнам Карузо. И сеќавам прв пат кога зачекував на сцена, ме покани тогашната професорка по соло пеење што ми беше, она си организираше концерт и ме покани да бидам гости на истиот концерт и јас бев нели на крај на концертот и сега време чекав дека дојде мојот ред. И чувството беше, мислам, не се опишува. Никогаш во животот не биле потешки нозите додека. Сериозно? Да, тоа е тоа. Ради почита, ради почити. Апсолутно. Дефинитивно. Кога ќе се соберат емоциите. Колку од друга страна пак македонската публика има слух за ова што вие го правите. Со оглед на тоа дека нели за жал морам да констатирам дека се грото од луѓето навикнати на шунт музика, на турбо фолк музика, на нешто што не ја зголемува нели духовноста и она културно издигнување, туку напротив, барем тоа се нашите размислувања. Okay.
Колку од друга страна, Павле, има интерес конкретно за тоа што вие го работите со углед на тоа дека работите нешто по-специфично? Так. Не е поп музика, не е... А признаено е од А категорија во светски рамки. Да. Па, знаете како, јас бев фасциниран, презадоволен од Ланскиот концерт, како поминавме, и бев изненаден колку луѓе беа присутни на самиот концерт. Левиот и десниот мост од Вардар, пошто нели самата локација дозволува да едноставно има поголем видик, да имаше поголем видик концерт. Да што... Замисли баш како да. Што се вели телор има и поминувачи и туристи кои што може да слушнат. И мислам дека на македонската публика и недостасува ваков начин на интерпретирање. Затоа што мислам дека не постои човек кој што не ужива да слуша медитеранска музика. Миле ме за душа никако. Не забораваме дека и бебињата се препорачува психолози да уживаат и да се заспиваат со овој карактер на музика. Значи сметате дека има доволно публика за конкретно ова што ви? Апсолутно да. Така, вашата работна позиција, работно место е? Сега сум... А, така, да. Јас сум... Не, и уопшто, каде сте вработени или сите тие работи? До предизвесен период го водев македонско село. Тоа беше пред години и пол, скоро две. После тоа отидов во Мериот. Значи, едноставно си ја продолжив мојата кариера во моментално еден од најпрестижните хотели во Скопје и Македонија, што ги имаме. Таму? Меѓутоа, не, повеќе не сум таму. Или како што напоменав, одлучив да се фокусирам 100% на целава работа. Да. Што не значи дека утре ден не би отведел повторно свој ресторан, и пошто таму ја во крв. Едноставно, како рековте, хотелиерство, туризам. Храна, вино и писна. Така е. Вистински номад, вистински номад, Павле. За крај, размислувате за кариера надвор од Македонија? Какви се тие визии? Па не се знае тоа никогаш. Али пред се би сакал да ги пуштам коренчињата одека во нашата држава, да. Па после тоа не се знае што може да се случи. Ќе потсетиме уште еднаш концертот всушност веќе го најавивме со 19 септември во 20 часот во големата сала на македонската опера и балет. Ќе уживате се разбира со ете мала Италија патува, ќе се изнаслушате еден куп романтични убави италијански песни. Кои што сигурно ќе звучат малку поинако и поинтересно и поубаво. Кој знае која сатисфакција секогаш да знаете дека зад вас имате толкава голема плејада од музичари кои што ве пратат. Да. Тоа е неопишливо. Така? Сум од прв до последен се исклучителни професионалци. Одлично. И е особено задоволство се работи со секој еден од нив. Павле, беше задоволство да имаме во студиото. Те чекаме за секој следен проект. Продолжуваш со својот баритон и харизма да плениш понатаму, ние сме тука. Благодарам. И секако заеднички да бидеме амбасадори на доброто.